Методија Шатеро Шарло, според македонските историчари, е еден од најконтроверзните историски личности кои се поврзуваат со периодот од Народно-ослободителната војна, а кој целиот свој живот го посветил на борбата за македонската кауза. Роден е во Прилеп 1897 година, а своите рани години од животот ги поминал надвор од својата земја во Бугарија, Русија и Франција. Во 1939 година се вратил во Прилеп кога се вклучил во Комунистичката партија на Македонија. Заради неговите автономистички и македонски заложби кои биле во спротивно со југословенската идеја, Шарло за време на комунистичкиот режим бил оцрнуван како предавник на македонскиот народ и саботер на неговата борба за слободна Македонија. Рехабилитацијата на Шарло започнува по падот на комунизмот, а значителен придонес во таа насока дал и научниот собир посветен на Шарло, а организиран од МАНУ во ноември 2005 година. Тоа беше човек кој што никогаш, секогаш во својот живот се декларирал како македонец, се борел за македонската кауза, се борел за самостојно обидената македонска држава. Меѓутоа, разните политички превирења кои се случуваа во времето кога живееше Методија Шатеро Шарло и по 1945 година, одредени суети на одредени политичари го отфрлија надвор од историјата, му накалемија дека е предавник и сите оние негови приврзаници кои што го поддржува, иако беа малку, ја има неговата судбина. Меѓутоа, денеска со право можеме да кажеме дека и оноа што е напишано и има одбрането и докторска дисертација за Методија Шатеро Шарло, дека Методија Шатеро Шарло и припаѓа на великаните на македонското национално ослободително движење. 75 години Методија Шатеро Шарло и македонската јавност чекаше и го дочека овој свет ден, кога вистината за нашиот великан Методија Шатеро Шарло светна во својот полн сјај. Истражувањата покажаат дека Методија Шатеро Шарло каде и да одел во туѓа комунистичка партија, тој децидно секаде се декларира како македонец. Значи, неговата национална определба била јасна и децидна дека тој е македонец. Токму таа негова цел, неговата борба за да ја виде, во неговата визија и мисија, да ја виде Македонија обединета, независна, слободна и рамноправна со останатите балкански држави, денес можеме со право да кажеме дека го поставува на постулатот на највисокото место како македонски деец, национална револуција ДРД деец и борецот за македонска слободна татковина. Поставувањето на споменикот во неговиот роден Прилеп по цели 75 години откако тој се вклучил во Комунистичката партија на Македонија има огромно значење во расветлувањето на неговата дејност и потврдувањето на вистината дека Методија Шатеро Шарло целиот свој живот го посветил на признавањето на постоењето на македонскиот народ и држава како независна, самостојна и целовита Македонија.